вака, во наредните три дена, значи петок, сабота и недела, односно 10, 11 и 12 мај, Шаркашкиот клуб Струмица е организатор на шаркарски турнир за деца родени 2005 година и помлади. Тоа ќе биде еден меѓународен кошаркарски турнир на кој што учество ќе земат еминентни имиња од кошарката и во Европа, а пред се на Балканот. Клубовите кои што ќе настапуваат на турнирот се Шаркашкиот клуб Цедевита од Загреб, Хрватска, Шаркашкиот клуб Партизан од Белград, Србија, Шаркарскиот клуб Будучност Подгорица, Црна Гора и екипите на Спарс од Сараево, Босна и Херцеговина и екипата на Златорок Лашко од Словенија. Значи тоа ќе биде еден турнир, да кажемо, некој бивши екс-ЈУ републики. Турнир кој што се стварно имињата кои што ни гостуваат и кои што имаме чест да ги угостиме во Струмица се еминентни имиња, да не напоменуваме дека еден Партизан, една Цедевита се евролигашки клубови. Турнирот ќе биде една можност за нашите деца, родени 2005 и помлади, да ги видат своите моментални можности, едноставно да видиме до кој ниво сме дојдени во моментот, бидејќи пак и повторно се работи за едни еминентни екипи кои што имаат стварно прекрасни млади селекции, па така да сакаме да видиме до кој ниво сме стасани и ние со нашата работа. Ова е прилика, би сакала исто така да ја искористам и да ги поканам сите љубители на кошарката во Струмица, да присуствуваат, да ги следат овие надпревари кои што ќе се одиграат во спортската сала на при средното училиште Никола Карев. Значи почнуваме во петок. Првиот надпревар е во 19 часот помеѓу екипата на Партизан од Белград и КГ Струмица како домакин. И веќе во 21 часот е надпреварот помеѓу Будучност од Подгорица и екипата на Спарс од Сараево.